Жално е што еден премиер има примери од соседството на начинот на кој што ги комуницира и ескомуницира информациите и извештаите, особено европскиот извештај, 27 земји членки да упатат одредени напатствија во делот на неговото однесување, тој да продолжува со ваков однос да се однесува према граѓаните и према сопствениот народ, навистина е трагикомично и за мене е невоспитано од страна на премиерот. Се извинувам, а замислете во 2026-та, покрај вакви индикации во европскиот извештај во делот за владеење на правото, во ваква ситуација каде што се наоѓа Македонија во делот со правосудниот систем, да се продолжи со вакви изјави, замислите во 2026-та каков ќе биде извештајот. Второто прашање, го спомнавте извештајот, односно измените на кривичниот законник, сега на моменти. Меѓутоа, во ваше време, во времето на владењето на владата на СДСМ, беше сменет, односно беа намалени казните за злоупотреба на службена положба, поради што гледаме дека серија случаеви, високо профилирани корупциски случаеви, сега застаруваат. Зошто тогаш тоа беше направено, а сега се критикува, нели, некоја слична одлука на актуелната? Тоа што било направено, СДСМ си го претрпи на свој грб. Така да имаше шанси ДПМНЕ истото да го смени или да го насочи кривичниот законник во одреден дел според насоките на Венецијанската комисија. Меѓутоа, очигледно дека се продолжува понатаму со истиот начин на функционирање, а особено од страна на ДПМНЕ.